Во студиото по 9 часот се дружиме со професор доктор Јован Донев, музичарот Јаков Дренковски и Гордана Бешлиовска, председател на Унијата на здруженија, предводени од Здруженијето на медицински сестри, техничари, акушери и стоматолошки сестри. Останете со нас до 11 часот. Да се враќаме во студио, како што можете да слушнете и во најавата. Гостите со нас во Здрава Македонија се веќе пристигнати. Од мојата десна страна професор доктор Јован Донев, потоа Гордана Бешлиовска и Јаков Дренковски. Добро утро, добро дојдовте во Здрава Македонија. Добро утро, добро ве најдовме. Ете така, во овој дел со колегата Роберт, малку ќе се дружиме, малку ќе зборуваме на поразлични теми, не знам дали сте имале можност да го погледнете нашиот Роберт, но верувам дека ете ќе уживаме утрински заедно. Овде ние во студиото, а сега кои нашите гледачи пред маните екрани. Роберт. Официјално добро дојдовте. Добре најдов. Драго ми што сте тука официјално. Дел од вас не дел, сите ми мислам дека биле или кај нас или сме се дружиле со нив, сме дискутирале на одредени теми, така беше со господинот Дренковски, го посетивме неговиот дом, ако не се лажам, ако да видиме како изгледа да избегаш од целата ова гужа во Скопје, би рекол да го најдеш мирот на малку поинако место. Вака, секој човек кој ќе замине некаде, после период од животот, завршува, нели, работниот ќе изминат, преокупиран со оние редовни задолженија, ќе се ожени, па деца, па внучиња. Па пензија ќе дочека. Дај Боже, по тој статус на животот, во секој случај. И после известно време се враќаш во родното место, да речеме. Ова, мама да го кажам, бидејќи со Јово пред малку, после долги години се среќаваме и ме изненади зошто не го имам видено. Ми кажува дека се отиснала од ова урбана средина која веројатно му пречи од низа причини. Практично се најдовме во истата релација каде што јас тоа го почувствував многу поодамна и многу поодамна се го најдов тој мир на матка, благодарение на тоа што е близината ту е достапна, си ги собрав пчелите подмишки и таму се стационирав. Најубавата забелешка е тоа што секој човек не ќе остане равнодушен, ќе го опише тој простор со најубавите можни зборови. Уметникот како сликар ќе нацрта може би нешто прекрасно, фотографот исто така ќе направи прекрасна слика, а па човекот ќе запи најубава песна. Баш така. Вие сте тука некаде генерација која не се лажам од прилика, така да претпоставам дека до долги години се знаете, ако не друго барем од општа култура, бидејќи сте луѓе кои што сте присутни во сето она што е актуелно кај нас. Господинот Донев во малку поинакво издание би рекол научени на оние дебатни емисии. Ние разговараме и за актуелни теми, но ете како вие настрана од сето што го читаме, го гледаме, го слушаме во општеството како проблем наоѓате мир на некој начин. Па јако ви кажа, за долго време се немавме видено зашто животот те разделува со текот на времето и годините го прават своето. Да. Ова меѓутоа па истото. Отприлика, јас се одлучив пред 4-5 години да заминем од Скопје. Јас сум во Скопје, нели се да нова си во Скопје, секој ќе останеш во Скопје. Меѓутоа, еден дел од животот да го проаѓам надвор од Скопје, во природа, во дивина. И таму сум сега, таму се занимавам, таму се шетам. Се грижам, нели, за билки различни, зачини, зачински билки. И така да на тој начин фактички прво земјата ве смирува, секогаш кога работите со земја. Да. Земјата ве смирува, немате потреба да се нервирате, нема потреба за ништо друго. Ова денот ви проаѓа многу брзо, зашто стварно има многу работа. Ова. А сте во едно природно жување? Да. Баш друго што таму природата е стварно, тоа е дивина, мислам, стварно е дивина. Таму јас кај што сум во тоа село имате диви свињи, ви проаѓаат покрај куќа, мечки ви се слагаат. И се до тоа... Во однос на инфраструктурата? Не, има пат, има селото е сепак колку толку е урбанизирано и нема никакви проблеми тука. Имате феноменални шуми, непроводни, големи се. Тој дел не ни откриен во Македонија, знаете. Тој е делот од автопатот Кичево, Охрид спрема Струга. Тоа се преубави планини, високи планини.
Полето исто така многу убаво таму, нема загадување, нема ништо, би малци луѓе има додуше да бидам искрен, така да. А може и подобро. Да, и малци можеби и подобро тоа, управо си Јаков. Мислам дека тоа е стварно убаво, знаете, кој ќе изгледате. Дори еден од главните проблеми е загадувањето, како и да и се обидуваме да најдеме спас. Тоа го немате там, прво е тоа заштита на трета заштитна зона на Охридско езеро, значи Дебарце сепак нема индустрија, нема ништо. Плюс тоа е високо, 940 метри, таму не можете ништо друго и да правите, таму нема индустрија, нема ништо. Па се смете како воздушна бања таа висина. Да, тоа е многу стварна вистина, ви кажам дека тоа е убав крај, мене ми е жал што тие села таму изумираат. И во Долна Дебарца, не само во Горна Дебарца кај што сум јас, тоа е жално, мислам, зашто е близко и до Кичево и до Охрид и така натака, меѓутоа тоа е друго прашање веќе, зашто луѓето така одлучуваат. Значи на вистина мислам дека тие се прави места за бегање од Скопје. И за бегање од секој голем град. Апсолутно. Господјата Бишлиовска сепак е се уште активна во својата работа и она што го прави, како што кажавме пред да се вклучиме во живо, борбата продолжува. И што се смени, барем во овие 17-18 години дека јас работам овде во Здрава Македонија, а генерално ќе ми исправите ако грешам, како да тапкаме во место за некои работи кои што ги барате. Можеби некои работи се подобрени, но она што е најголем проблем кај вас. Па знаете како, за мене многу е важно дека јас сум во професијата која што ја сакам и кога би можела повторно да бирам во животот што би била, повторно би избрала истата професија. И тука би додала повторно би се омажала за истиот човек, а и повторно би избрала истата професија. И покрај тоа што ги имаме, истите проблеми во сестринството и така понатака, сепак бележиме развој во нашата професија таква каква што е. Во секој случај многу е добро бидејќи зборуваме за една професија која што е многу племенита, многу хумана и тука ги сретнувате сите оние луѓе кои што имаат посебни квалитети и способности и мора да носите нешто во себе карактерно како личност за да можете да се остварувате во таа професија. Кога вие во професијата ќе ја постигнете довербата кај пациентите, вие сте се остварили во она кое што сте го направиле. А таа доверба е нешто кое што за нас е многу важно од другата страна на болничките постели кога ќе се појавите. Без разлика во кој дел од здравствениот систем сте во ниво каде што пациентите си го барат нештото до диагностиките, каде што се во лежичките капацитети, каде што се во терциерното и така понатака, каде што се остварувате зависно, независно и меѓузависно. Имате нешто што мора да го направите по закон и по пропис. Има нешто кое што треба да го надополните со личноста, со карактерот, со точноста, со професионалноста, со тимската работа, со она што го поседувате како човек, хуманото, емпатичното, да ги гледате пациентите со своите очи, со своето срце и така, и она меѓузависното во кое вие здравствено воспитувате, имате контакти со семејствата, здравствено превенирате, повторно во смер на здравственото воспитување и во оној дел каде што најмногу ни е тешка работата, каде што ги олеснуваме маќите на пациентите во последните години овој од животот, така да се работи за една многу племенита професија каде што имате од што да црпите енергија и стимул за да се борите со сето она кое што се вели незадоволство од статусот, незадоволство од она кое што сестрите во овој момент го имаат по основ, нели, на нивните лични доходи, по однос на нивните услови за работа во болниците. Впрочем, ние имаме генерализиран проблем во здравствениот систем каде што медицинските сестри се најмногу бројни, нели. Меѓутоа, унијата и здруженијето кое што има една таква стратегија и има една таква цел, каде што пред се ги обедини сите сестри. Тоа е еден многу голем чекор, еден многу голем листчекор кој што направи за медицинските сестри да бидат сите таму каде што нели единственоста ќе не понесе во остварувањето на целите. Ги донесовме сестрите пред европските асоциации, се отворивме пред меѓународните асоциации, станавме амбасадори на сестринството во регионот и во Европа каде што ги препознаваат нашите квалитети. Сепак ние произведуваме медицински сестри, има медицински сестри кои што имаат исклучителни вештини и знаења. И за жал многу лесно се вклопуваат во странство и си ги наоѓаат сопственото место под небото, така ќе се изразам, незадоволни нели од сето ова што се случува. Меѓутоа ние се правиме во смер да го промениме тоа, можеби нема да биде лесно и едноставно, меѓутоа важно е дека сме ништо што не е. Така, меѓутоа важно е дека сме веќе на прагот на остварување на некои законски регулативи, така би кажала за сестринството и сега работиме на тој тон и сега во моментот најдинамичните активности кои што ги работиме. Ние впрочем денеска имаме втора трибина јавно
јавно панелно обраќање со сестринството во градската општа болница 8 септември. Тоа е една трибина од 4 кои што ги испланиравме, бидејќи нашиот закон за сестринство е конечно на НР страната на јавна расправа. И искрено се надеваме дека ќе испишеме оваа година историјата во сестринството во Македонија, така да тоа се многу големи успеси на сестрите, на сестринството, на сите кои што се внатре во здруженијата, во унијата, каде што се обединети сестрите од сите нивоа, од цела Македонија, од сите здравствени институции. Се надевам дека оваа година таа историја ќе ја разговараме повторно во Сигурно, нека ќе се задржиме на датата. Колку се чувствувате, дека ги прашам господата Сонеса, поздраво откако одлучивте да се трнете, би рекол, од метежот? Јас со една докторка тука кога дискутиравме, вели после 40 година, ако не те боли ништо од сабале, значи не си жив. Колку вие се... Вака, ќе прераскажаме на случка, што лично ми се има случено, малку подавна, меѓутоа е близко до ова, како одговор на вашето прашање, или како констатација, ако сакаме. Станувам утро околу 6:30, водно те вика, те повикува, паднал снег, нова облека, ново руво, и се подготвувам да пешачам нагоре. Комшијата зел, пие кафе, нормална тераса, бидејќи натре не сме да пуши. И со тоа кафе, веројатно 2-3 цигари ќе ги испуши и ме прашува, Јакове, каде одиш? Па викам, ќе одам горе на водно, ми се допаѓа. Ме повикува едноставно. Па ти си ненормален, бе, вика. Сега на ова време ќе одиш горе. Се кажи, поминав ни добри 2 сата горе, ги наполни градите со на чист воздух, бидејќи живеам киселавода на подножје долу од водно, и она разликата од усје кој ќе бе бранеден да оставите алишта, да речеме да луфтирате надвор, вие ќе ја добиете смртејата од усје или не знам каде. Не сакам да осудам ништо, меѓутоа присутна е. И се симнувам долу и се имам договорено со еден пријател кај Олимпискиот базен да одиме на пливање на автобуската станица, тоа Југодрво беше популарно. Да. Ме среќава, он видно, јас испотен ме гледа, цигарата држи во рак и се тресе, бидејќи многу студено беше. Кај си бил, од кај доаѓаш? Па вика, бев на водно, па се рачинам на басен. Ти си ненормален да по ова време идеш на водно. А ти си нормален кај што тресеш и раката е со цигара во уста. Тоа е задоволството кај човека. Се враќам сега како на прашањето. Како ние луѓето практично не сакајќи се привикнуваме на нешто што не ни е природно. Она што ни е наметнато во таа градска средина, ти мора да влезеш во возило, ти мора да се движиш низ тие загадени улици, може да го речем, тоа е најмало уствари што ќе го кажам. А нам ако се даваме она можност да се отиснеме. Па градот Скопје наш треба да бидеме ние среќни, бидејќи он не обкружува едно водно кое е многу достапно и многу близко. Една матка која исто така достапна и многу близко. Можете со црвења да отидете, можете со велосипед, можете и пеша ако сакате преку водно. Една скопска Црна Гора. Меѓутоа, навиките наши очигледно не се создадени уште од забавиште кога сме тргнале, или основно училиште. Сега е да не ги поврзувам генерацијски кој како. Ја сметам дека јас кога бев да речем ученик, имаше извиднички друштва и многу често ги посетував на овие места што ги спомнувам. Така да, тој простор што јас го одбрав, кој ми е создаден од дете, ме прави да се чувствам многу пријатен. Убаво. И кај мене, кој ќе влезете на матка, постои порта која викам порта матка и бујрум порта. Секој е добро дојден, секој е добро намерник, така и со Јовос имаме сретнато таму и благодарение на матка си ја направивме нашата дружба убаво. Тоа е нешто што било интересно вака за паметање како дружба? Па не, јас случајно таму овако и со Јаков таму се сретнавме. И после тоа беше едно долги години се гледавме од време на време. Така. Ама тоа е тоа. Ето ги спомна и господин Дриковски оние стари навики кои што сме ги имали од ученици, например, кога сме немале некои посебни занимации, не знам, со YouTube, со Netflix и со
посебни сега смарт телефони и слично кога сме наоѓале занимација и бегство би рекол некако од домот во извидници, во играње во спортување и така натаму. Значи сега ние можеби ќе го најдеме тоа патот до некако физичко здравје, но што е со менталното што би рекол секој ден го слушаме и се случува почнувам од кај нас во општеството да се разбере. Од политиката како еден од главните проблеми. Не можете да го запрете технолошкиот развој. Значи, Сигурно, да. Живееме, не можеме да ги споредиме, не знам, годините кога јако сме биле деца, не можеме да ги споредиме, значи, кој секој дете, вие сакате да дете, времето треба да ви помине, да играте надвор, сте во двор, или негде одите, и тоа беше сепак еден друг систем, Јасно. каде што се внимаваше на децата, нели, преку разни дешаванки внатре во училиштата или евентуално преку извидници, феријалци и така натака, постојано има тие активности. Вие сега не може да избегате од таблетот, не може да избегате од Фејсбукот, од Твитерот, ако не сте на Фејсбук и на Твитер, вие не постоите. Кога да нема, да. Но вие не постоите во општеството. Децата најдобра работа е за да не губи родителите се поинакви нормално. Новите генерации не се на тој начин дури ни воспитани, или да се однесуваат со децата. Дајте му го таблетот на детето или компјутерот. Тој ќе се игра нормално зашто тоа е направено за да го заинтересира да му земе вниманието. Сосема се различни и тоа више не ни може ни да се врати колку и да сакате, знаете, вие можете. нема шанс. Да, нема, тоа е едно неизбежна технологија. Од друга страна, да. Колку треба да биде употребувана и да се ограничи. Таа дилема е, јас имав многу одамна. Уште немаше ни, нели, кога беа првите компјутери со жици, нели, интернет. Комодоре. Да, комодоре и така натака и помалиот син играше. Ше младецок беше уште. Ше мислам дека не беше ни во гимназија, беше во гимназија више на почеток. И ќе седне ноќ и цела ноќ, не знам, со некои другари ни свето, не знам што прават. Да. Бавен систем, не функционален, Да. ќе прекинат Споро, каблите, да, и се тоа. И сега седите и размислувате, што да правите? Ако му го забраните, тоа може да му го забраните. Вие сваѓате дека едината е во компјутерот. Ќе го направите неписмен за 21 век. Јасно. А ако му дозволите, помалце ќе се дружи можеби и помалце ќе учи. Што и тоа, и сега треба, знаеш, тој баланс, идеален баланс да да го се поставите, проведе, да. знаете, и затоа најдобро на што јас го зборам и па тоа ми се случува сега, мислам не сакам брешно посебно да потенцирам и тоа. Да сум најсреќен кога ќе ги видам луците дека ќе дојдат у село, знаете. Затоа што таму како и да е не е Скопје. Тешко е повторно да ги излечете од дома, да не играат на таблети, да и така натака. И тоа им е тешко. Меѓутоа, сепак има начин да ги излечете, да шетаат со родителите, да излезат да шетаат во природа. Ако ништо више да научат, барем да научат основни познавања од природата, да научат, не знам, што е еден цвет, кој е тој цвет, што е тоа, што е тоа, кој е Како ова да се дрво. однесуваат во природа? Како да колку се се однесуваат? Дури за тоа има апликации сега. Па знам, па за тоа ви кажам. Фотографираш тоа е- из него Да, и латинско и и све све. излага. И затоа, меѓутоа тоа морате да го преживеете, да научите да одите по трева. Оти не е исто да одите по асфалт и да одите по трева кај што не гледате доле што газите. Ако ништо повеќе имате капини, ќе се соплете од капината, ќе паднете, може да се повредите. Така. Тоа е тоа нешто што мислам дека е многу важно за сите млади генерации, знаете. Меѓутоа за жал живееме во такво општество што тоа не знам дали ќе се смени. И тој тип на организации кој беа Сојуз на извидници, Феријалниот сојуз и тие организации се многу важни во секој едно општество. И па гледате се да не зборам, гледате во Соединетите Американски држави дури таа нивната скаутска извидничка организација, дури и Бајден понекогаш ги прима или председател на САД, не е важно кој ги прима. Се дава важност, да. Се им дава важност токму заради тоа да ги излечеш децата од дома и евентуално да ги однесеш во природа да научат или и биодиверзитетот да го научат, меѓутоа и да научат како да се однесуваат, како да преживеат, сигурно тоа нема да им се случи да мора да преживуваат во дивина. И тоа сосема е поинаков тој однос. И во крајна линија да ја ценат природата. Да развиеш од мали деца љубов кон природата, да се грижиш за Она што е природата. меѓу другото и најбитно. Да. Господи Веселиевска, споменавте и вие кога одговоривте на првото прашање, комуницирајќи, контактирајќи и со гледачето, посебно кога стана збор за тема поврзана со здравството, е одливот на медицински сестри од државата. И сега не само доктори кога се постава на прашањето ки има ли кој да не лечи, туку ки има ли кој да меѓу другото да се грижи за нас ако не дај Боже имаме потреба да заминеме во болница.
Па јас би сакала прво и од наш аспект да кажам дека има решение и за оваа колективна свест за децава да се развие нештото и чувството за природата, играта и колективноста, и то се прави уште во прешколската возраст. Ние од аспект на Унија на Сдружение со меѓународните асоциации работиме на тоа и потпишавме меморандуми да направиме такви програми со кои здравственото воспитување ќе се врати во претшколското и во раната школска возраст, каде што меѓу другото децата ќе бидат ќе растат со ваква интенција на ваква колективна свест. Бидејќи на нас за време на ковидот ни недостасуваше колективната свест и совест. И ковидот не удри вистината во лице и ние моравме во тој момент, значи гореше и моравме во тој момент да превзимаме секакви превентивни мерки. Кога би имале една колективна свест со години наназад по однос на здравственото воспитување, би ги растеле децата од тој аспект како што кажа, значи да имаат посебно здравствено воспитување и навики здравствени и така понатака, тоа ќе се всади во нашата колективна свест и со годините континуирано можеби нешто ќе на некој начин ќе повратиме и ќе допринесеме. Одливот на медицинските сестри е генерализиран во цел свет е недостатокот и тој го почувствува целиот регион и го чувствуваат сите. Ние го чувствуваме многу повеќе заради тоа што ние имаме одлив од веќе недостаток. Некаде имаат одлив од, значи имаат доволно бројки, па имаат одливи и така. Меѓутоа проекцијата на Светската здравствена организација е дека до 2030 година ние ќе имаме недостаток на 9 милиони сестри во светот. И пазите тука ние како условно како земја каде што имаме незадоволство 4N, ние тоа го викаме во Сдруженијето и во Унијата, незадоволни од личните доходи, незадоволни од статусот во болниците, незадоволни од признаеното образование, незадоволни од општествениот статус, многу лесно одлучуваат да се заминуваат сестрите, бидејќи во многу подобри услови ги надополнуваат дефицитите во Европа. Од тука се нашите стратегии во Сдруженијето и во Унијата да конечно изрегулираме професијата како би можеле сестрите на некој начин во болниците да се остварат онака во современото сестринство како што треба, почнувајќи од процесот на образованието, каде што би поставиле норми во кои што сестрите ќе се образуваат нели онака како што доликува во европските курикулуми и директива, бидејќи ние кога ќе дојдеме во тој дел за влез во Европа и ги отвориме поглавијата за здравство, има дефиниции за медицинските сестри кои мора да ги оправдаме, а ние во овој момент не сме содржани во тие дефиниции. Ги немаме академските студии на сестри со факултетско образование, на тој начин сестрите не може да учествуваат во образовните процеси. Сега ви имате состојба во која што вие ја водите негата во болниците, вие што го спомнавте и оно е многу важното, сте дел од тимот каде што сте носител на грижата и на здравствената нега, а парадоксот е тоа што во здравствените институции докторите ви предаваат нега на болни, а тие тоа не го работат. Или пак тоа се менаџери на болници кои што ќе ви предаваат и ќе завршите како дипломирана медицинска сестра и кога ќе се вратите во болницата каде што се они менаџери, они не ве признаваат. Значи тоа се такви парадокси кои што сестрите многу лесно им прават многу лесно да донесат одлуки да заминат. Значи да не ви биде признаено образованието. А од друга страна, значи, оно кое што ние не сакаме така да се одвива како што е тоа дека кога вие ќе се остварите со академска студија или со високо образование во болниците, вие мора да добиете одговорност за тоа. Не може само да се пресликате во финансискиот дел и тоа треба да им биде јасно на сестрите. Од тука сите овие позиции значи се многу важни во регулирањето на нашата професија. И со оглед на тоа дека ние учествувавме во работните групи, го донесовме после толку години законот до јавна расправа и се надеваме дека сега нема да добие облик на политика и така понатака во овие преодни периоди и ќе си го завземе административниот тек во собраниска процедура и конечно ќе го добиеме и на тој начин ќе ги сестрите на некој начин процесионираме и во оној дел каде што е образованието, ќе ги ускратиме тие такви хиперпродукции од неадекватни дошколувања на сестрите, ќе ги заштитиме сестрите во болниците кои што имаат вештини и знаење. Ние ги повредивме тие сестри сега во болниците со политичка реторика и со национално пребројување. Ние имаме сестри во болниците со средна стручна спрема кои што се исклучително вешти и со знаење и умење во сопствената област, а ние им донесовме луѓе кои што односно сестри кои што се ајде да кажеме необучени, неискусни и приучени и така понатака и со политичка реторика преброени, тоа морам да го кажам на жалост. За жал дека е така и на некој начин ги маргинализиравме овие сестри, им го земавме авторитетот. Не им дозволуваме да бидат едукатори, не им го потврдуваме нивното едукаторство, немаме начин да им го сертифицираме тоа, да им покажеме колку се важни, а наспрам тоа
Тие се таква категорија во колективните договори каде што се испод минималниот личен доход. И тоа е толку многу деградирачки, тоа е толку многу дестимулативно, посебно за оваа категорија на сестри со средна стручна спрема. И од тука ние во Унијата и во Здруженијето имаме навистина многу работа, меѓутоа пак ќе кажам дека единството го прави нештото и треба да бидеме секогаш таму каде што еве видите дека ние сега во текот на минатиот месец многу ретериравме на овие одлуки на владата за кои што требаше да бидат за премин на сестрите со статус договор на дело во болниците. Може да замислите да имате статус договор на дело во ситуација кога имате дефицит, во ситуација кога имате одлив, во ситуација кога имате незадоволство, кога имате страшни потреби од нив и вие ги имате во болниците во голема бројка со статус договор на дело. И се случи одлуката на влада дека ќе бидат на некој начин трансформирани во редовен работен однос и ние дадовме исклучителна поддршка на тоа и одеднаш се смени реториката и дојдовме во ситуација не сега ќе одиме на јавен конкурс. И ги обесправивме бидејќи таму каде што биле во болниците никој не ги планирал во плановите и во систематизациите на болниците. И административно не можете да ги побарате на јавен оглас. И тие се сега дополнителни незадоволства. Одеднаш добивате нешто кое што викате, еве конечно сме на дневен ред. Конечно едно многу големо прашање ќе се реши. Или конечно ќе ги донесете работите до некаде со некоја од гарнитурите во Министерството за здравство и за кратко време ќе ви се промени гарнитурата и вие повторно почнувате. Од почеток. Меѓутоа ние не се откажуваме. Значи ние нашите стратегии и цели се тие, сестринството ќе го донесеме до тоа современо сестринство, до тие европски директиви, па ние имавме минатата недела не беше дојден председателот на Европската асоциација на сестри со специализации, кој што ни даде исклучителна поддршка на трибината во Битола каде што зборувавме за автономноста на нашата професија. Ние сме професија која што има сопствен монопол. Никој не умее тоа да го работи. Ние сме тие кои што умееме тоа да го работиме. Мораме да имаме автономност на работните места. Така да тоа се некои работи кои што мислам дека со текот на времето колку толку ќе го сопрат ова одлевање, бидејќи сметам дека ако си ги добиеме сите оние нешта кои што не следуваат како професија, по однос на лиценца, по однос на доволни бројки во болниците, по однос на лични доходи, мислам дека нема зошто да се одлеваме. Јасно. Господинот професионализмот, ќе го прашам господин Дринковски како е во музиката на пример. Колку е тешко да се носи на пример тој габарит од година назад кога ќе направите хит, не знам како Скитник или Midnight Cowboy и понатаму очекувањето од јавноста за нешто уште поголемо, за нешто што Пред малку спомна пребројување политичко. Многу ми е жал што многумина помислија дека ако се приклонат кон некоја партија, ќе бидат подобри уметници. Меѓутоа често пати се случува да се лизнат самите себе си на таа банана и после ги боли глава. Лошите стануваат подобри од добрите, бидејќи ќе му биде овозможено да направи нов материјал, ќе му биде овозможено да настапи некаде, каде што овој добриот ќе остане дома. Нормално ќе остане дома, затоа што е незадоволен од таквиот пристап кон уметниците, бидејќи уметноста никогаш не сме се става на располагање на политичарот. Апсолутно никогаш. Уметник, ја мислам дека и архитект, и градежник, и сестрите, се тоа уметници во својот живот, во својот занает. И никогаш не треба да играат како пиончиња со нив. Туку да ги остават и според оној квалитет што ќе го остварат во животот, така да бидат ценети и да им се овозможи тоа што го правеле, да го прават во еднина ќе добијат една таква духовна сатисфакција заради тоа што гледа дека тој што е пред него, таа животна сцена што има пред него, му овозможува го прима тоа што го создава, а ние уметниците, односно сите ние сакаме она што го доживуваме и од нас што го даваме да дојде до луѓето. Дали како сестра, дали како архитект, дали како музичар, дали вие како новинар, сите ние сонуваме за тоа да допреме до оне што е пред нас. Ако влеземе во некој канал кој ќе те раководи со едно магично стапче, диригентско, па сметаш дека тоа ќе те направи подобар, ја мислам дека се лажат, марионетка. Значи не размислаш со свој ум, заштитуваш туѓи ставови и тивко умираш. Господин Дорев, тоа што го потенцира и господин Дринковски за оние кои што се професионални во својата работа, ама немаат некоја поддршка, би рекол, за жал од политичките партии кај нас, како свесно да ги
оттргнуваме оние кои што навистина имаат што да кажат, а имаат што да направат. На сметка на оние кои што преку партијата па допрво ќе треба да се учат на работата која што ја треба да работат, посебно кога станат збор за дипломатијата, која е тоа како сериозна работа. Па добро, збориме сериозна тема, не? Мораме и сериозни, да. Да, меѓутоа вие имате искуство. Сериозни теми отвораш. Чи Македонија сега, ова ќе го кажам, нели, затоа што таква е емисијата, иначе треба да се елаборира. Македонија не ви е, нели, либерална држава, Македонија е феудална држава. Ние ги кршиме основните принципи на француската буржуазска револуција. Да, вие немате наградување според квалитетот, според трудот. Вие тоа го немате. Вие немате напредок во системот на државната администрација или кај да е, доколку не сте член на политичка партија. Или незин многу близок финансиери и така натака. Во бизнисот немате исто така. Не можете. Тоа јасно ви покажува дека каналите за проодност за општеството што ги за прв пат во историјата ги отвори француската буржуазска револуција, кај нас се затворени. Ако имате таква ситуација, вие имате назадување во сите полиња. Значи, ако вие морате цело време или луѓето за тоа имате и револт кај граѓаните, затоа што пак од друга страна постои основен принцип. Секој поединец што прави нешто добро или мисли дека прави нешто добро, да треба да биде на еден начин награден. Да пофален во крајна линија, не мора да биде на некој друг начин материјално награден, да биде пофален. Тоа го немате. Значи, затоа велам, ние нашето општество одстапува од сите принципи на либерално-демократско општество. Во секој сегмент, знаете, тоа никош не се случило. И ова што го живееме последниве 10 или колку години е незамисливо во ниједна држава во светот. Не дека нема, и секојаш имало политичките партии не да ни друг начин се трудат да држат контрола на некои сегменти. И тоа го заробите целото општество кој што е во Македонија, тоа е незамисливо. Знаете, вие не само и во уметноста го имате тоа, го имате во науката што е исто така многу страшно. Го имате во образованието. Образованието не е ужасно, не е образованието. Здравството кажа, господјата, каква е состојбата во здравството, знаете. Истото не може да го очекувате вие и во Министерството, па и во Министерството за надворешни работи. Вие не можете, ако сте, не знам, специјалист за некоја област што е неопходно на Министерството и речете јас сакам да работам кај вас. Тоа нема теорија да ви се случи. Тоа мора да застане некој министер за вас за да ве вработа во Министерството за надворешни работи и да ве чуваат као заштитено животно, затоа што не смеат да ви избркат од работа ако не знаете да работите таа работа. Ете, во крајна линија, сега не знам што се случило вчера, нели, со законите што ги предлага министерот за јавна администрација. И тоа нигде во светот е недозволиво, тоа го слушнам. Министерот да раководи со министерството. Со министерството да раководи највисокиот цивилен службеник, државниот секретар. Така е. И тој закон го искрши пред кој знае колку време. Министерот ја спроведува политиката на својата партија. И бара од Министерството таа политика што е добила поддршка кај гласачи да биде спроведена од страна на Министерството. Меѓутоа, Министерството го раководи највисокиот државен службеник. И партиите не може да влезат на тоа. Тоа кај нас не се случило, за жал. Затоа ние имаме ова што го гледаме преку, кажете го, на телевизија или во јавност, или што читаме преку медиумите и така натака, тоа не е ништо во однос на сериозноста на овие прашања. Никој не разговара за целата затвореност, заробеност на целото општество. Има ли чаре некакво? Да. Чаре, знаете како, сите го велат тоа има ли чаре. Чаре секогаш постои. Така е. Треба да има, да. За се постои чаре. Тоа може да се реши. Мора да го решите тоа. Меѓутоа проблемот е кај нас што еден добар дел од политичка елита и тие што ја потребуваат политичката елита без оглед на политичка припадност така натака, на нив ова им е нормално. Затоа што ова им е неприфатливо. Во нивни свет. Да. И затоа од една страна тоа е сосема нормално за нив дека членот на нивната партија треба да изгрижен. Ама не го бивало, ама треба да згрижиме човекот. Така. Но верувам дека после сегмент за секого, но Не, сето од нас не е јасно, но ние гледаме дека секој треба да работи, да однесе парче леп, меѓутоа да биде адекватно. Така се ние сите не умееме идеологија, сме професионалци во собствените области. Ова го кажав и да компонираме сега. Така е нормално. Нема да однесете парче леп ако не заслужувате.
Точно, но велам за Треба- секој треба има да- место да биде поставен каде што Значи може треба да го даде прво својот прво максимум. треба да научиме дека не може секој што заврши основно образование да се запише на средно училиште. Така е, некој треба и да... Не треба. Не го пуштате. Нема квалитет да се запише на средно образование. Но е задолжително. Нека иде на технички. Значи, тоа е едната работа. Втора работа, не можете вие да ги пуштите луѓето продноста во образованието да биде толку широк. Ако вие не можете да идете понапред, не можете да дојдете на факултет да се запишете. Не можете да се запишете, во цел се знае како доаѓате на факултет. Ама мора да имаме критериуми за факултетите. Па тоа Ние не кажам. може да имаме 6 факултети за сестри, а да не ги признаваме во болниците. Се слагам. Не, па, Зошто јас ни да се? кажам. И зашто Зошто си ни се факултети? Зашто си одат? Значи, морате да имате строги критериуми, Така не е, критериуми, за се- строги критериуми. Најдобрите од основно училиште може да се запишат во средните училишта, а најдобрите од средните училишта да се запишат на На факултет. факултети, ама факултетите се Знаете, и маркетинг. тие луѓе што завршиле факултет да бидат најдобрите од најдобрите. Тогаш вие ќе го имате системот како што треба. Меѓутоа велам, кај нас елитите не го сака тоа. Они едноставно се комотни во оваа ситуација. Немате више без знаење луѓето ви доаѓаат на работа. Да. Немате никакво знаење веќе, неспоредливо е познавањето и можете лесно да ги манипулирате. Да, ама тоа има последици во нашата работа. Знаете, тоа, ама кај нас тоа елитата- не знае да, да се ама- случува. ама елитата тоа не- Значи, Ама, видите, така ама бизнес. елитата не е интересира. здравството не е идеологија, значи Да. професионализмот треба да биде пред се. Не, пазете, Дефинитивно. не само здравството, ниту дипломатијата Јас од нашиот аспект Се кажувам. разбира, Тоа е како идеш на- професија. да. Дефинитивно. Значи, дипломатијата е сериозна професија Така е. и многу одговорна професија. Пазите, вие сте очите и ушите на државата. државата во таа држава кај што се испратени. Од вас зависи политиката на таа држава кон Македонија и македонската политика кон таа држава. Знаете, имаат погреш, луѓето имаат потполно погрешни сваќања, мислат дека амбасадорите само одат на прием. Значи целата одговорност за состојбите е на амбасадорот. Може ли да го И листа на штетите на државата? Со една реченица, со еден израз. може ужасно да направи. Да. Значи ужас може ситуација. Истото ви се однесува на сите други министерства. Значи во Министерство образование вие да внесете луѓе кои што само земаат плата. Мораме да одиме со реклами. Да, мораме да- Ајде, Верче, повеќе. За момент да одиме со реклами, а потоа повторно се враќаме со нашите гости во студио. Да се враќаме во студио со нашите гости. Ова утро во Здраво Македонија е професор доктор Јован Донев, госпоѓата Гордана Бешлиевска и Јаков Дренковски. Во првиот дел позборувавме малце, ете, можеби некои посериозни теми, но во овој дел ајде да позборуваме, бидејќи сме на почеток на годината, па на дамата да ја дадеме предност, иако како пред малку за време на паузата нашиот директор и влезе дека некако не можеме да дојдеме да зборови во еден здив, нели зборувате, но тоа е убаво. Што очекувате во нова година? Кажавте во однос на сето она кое што сте го преземеле во изминатата, но на почеток сме на оваа година, што се оние главни и на приватно поле сега малку повеќе што очекувате? Па видете, ние имавме како Унија, како здружение многу успешна 2013 година, кога се во прашање европските меѓународните асоциации за членувањето на сестринството. Значи, ние влеговме во Европската асоциација за историјат на сестринство. Ја донесовме повелбата Славјанка Влахчева одликување од прв ред за медицинските сестри, каде што сестрите, знаете како, што не си ја познаваат историјата, не можат да функционираат во сегашноста и да градат иднина. Дадовме посебен акцент на нашите доајенки во сестринството, кои што многу допринеле своевремено во историјата за развојот на сестринството. На прагот сме да влеземе во Европската асоциација на сестри со специјализации, на прагот сме да влеземе во Европската асоциација на сестри за интензивно лекување. Станавме дел од Балканската асоциација, сме на меѓународните конференции присутни, имавме огромен успешен конгрес во Струга, каде што имавме 450 сестри од меѓународниот свет, каде што Вие сте често со нас сите и не да препознаа, сите видоа, само знаете како некако многу тешко во агендите во Министерството за здравство сме, па не ни дозволува да отидеме ние да им се пофалиме, они да ни честитаат за сето тоа ние кои што го правиме. Некако тешко да признанието И како што дека го кај правиме нас. така. Јас многу ретко во мојата професија во која што се остварувам 34 години веќе во градската општа болница 8 септември зборувам за тоа како тоа јас се развивам во мојата професија, меѓутоа на моје задоволство, значи кариерниот развој на мене како сестра имав можност да ми биде во една тогашна воена болница каде што имавме една страшна хиерархија,
каде што имавме еден почит, еден професионализам за кој пред малку зборувавме, кој што го посакуваме сите и така понатака. И таа е се уште, значи, во една таква средина каде што уште ние ги живееме тие успеси од еден таков статус на болницата. И јас со моите дошколувања кои што имав како можност и како прилика да ги направам кариерно, бидејќи условно кога го завршив средното медицинско училиште во Штип, бев ученик на генерацијата, ученик на 30 години од постоењето на медицинското училиште и тоа ме задолжи понатака да се остварувам во професијата. Она кој што сега во моментот ми прави многу големо задоволство е што дојдов до статус и до ниво да бидам едукатор и да учествувам во образовниот процес на медицинските сестри, меѓутоа само од статус на едукатор. Борбата е да дојдеме во статус на предавачи, на професори на факултетите преку академските студии и така понатака. Така да во овој момент можам да кажам дека многу ми исполнува работата во Агенцијата за акредитација, каде што условно работам како надворешен оценувач за акредитација на болници, стандарди и систем за управување со квалитет во болниците, кое што е нешто многу важно и многу битно и кој што е во моментот единствениот документ кој што ги отсликува работите на сестрите во болниците, така да по однос на сето тоа на кое што најмногу ми дава стимул и ме плени во целокупната работа е нашата хуманост, нашата комуникација со луѓето, на жалост, на кои што сме им потребни во секое време, заради сите оние состојби и заради сето она кое што го зборувавме до сега, им е кочница во здравствениот систем, па сестрите се сестри 24 часа, па тоа не е професија, тоа е живот, бидејќи луѓето едноставно се залутани во здравствениот систем и не може да си ги најдат патиштата и да си ги остварат сопствените потреби. За жал тоа е тоа од кое што во овој момент сите страдаме, па многу пати сестрите се на удар за истото и коментирани и така, а ние сме поборници дека секој треба лично да си ја понесе одговорноста за нештото што не го направил или погрешно го направил. Така да сакам да кажам дека во секој случај можеби нема да биде лесно и можеби нема да биде едноставно, меѓутоа мора да го сопреме ова надолно симнување на авторитетот, дигнитетот и достоинството на сестринството. Колку семејството ви е поддршка? Многу. Значи, јас... Имате големи синови, колку што ми кажавте? Да, значи јас нормално е нели кога ќе се остварите во животот, пред се на прво место ви е таквото што е остварена како мајка на два прекрасни сина, Константин и Методија, кои што се своји луѓе во животот и кои што секогаш ми биле, значи, како да кажам, станицата на која требало да им покажам, а не да им кажам. Значи, сум се во животот секогаш сум се грижела да сите мои постапки и сето оно кое што хумано и племенито во мојата професија го имам на некој начин да биде покажано, а да не биде кажано. Многу пати биле во ситуација и ти и сопругот мој да ме разберат кога сум морала да ги напуштам и празничните ручици и викендите во нашата работа и се, меѓутоа тоа секогаш било за некое добро некаде и секогаш тоа се рефлектирало позитивно на нас. Тоа кое што најмногу мене како дете ме оствари во некој ајде да кажам, мои хобија во животот и мој голем пример беа моите двајца браќа со кои што јас имав едно прекрасно детство и моите родители кои што ги вградија во мене тие вредности на една хумана личност и секогаш се радуваа на изборот на мојата професија и така понатака, така се остварував како дете и во делот на спортот, играв професионално кошарка своевремено во сојузните југословенски лиги, меѓутоа и заради многу убавата дарба на моите родители кои што знаеа многу пати многу да запеат и секогаш растев со нивната песна, јас добив желба да се остварам и во музичкиот дел. Да, Јаков, раскажував на Јаков дека му кажав на Јаков. Колку инструменти всушност ви свирате? Па јас свирам 7 инструменти кои што не умеам едноставно не можам да ги свирам по пишана музика и тоа е нешто кое што значи ги свирам по слух, така. Дали е тоа возможно? Знаеш што сакам да кажам, значи секоја една песна дури од Јаков, мислам сите песни од Јаков кога ќе ги слушнам, јас умеам после да ги отсвирам. Ти благодарам. Бакнеш. Така да тоа е нешто кое што ве релаксира, ве исполнува во животот. Јас сум многу благодарна на Бога за сите тие благослови кои што ми ги дал во животот за да можам така. Тоа ми донело во животот многу дружба, многу пријатели, многу луѓе, многу колегијалност, многу секаде кај што е музиката се најубавите дружби, нели Јаков, така е. Да. Верувам дека тогаш во однос на сите овие празници кои што не измина или во некои семејни собери или со пријатели дека ја земате ли хармониката или мандолината во рака, засвирувате ли нешто? Да, секако. Јас понекогаш умеам да сега баш во еден разговор со Јаков
му кажувам дека кога многу пати кои ќе ме побарат моите пријателки така како Гоца шо правиш ке ми имам концерт. Така да умеам да го направам тоа, знаете како мислам тоа е најголемата одишка релаксирачка на моје задоволство и наша среќа, значи имаме многу поводи семејни во кои што нели има можност ете така да засвириме, да запееме и да биде се онака како да кажам во доменот на убавото. А и песната на некој начин е лек, музиката. Секако, многу голем лек. Посебно во нашата работа, стресна, во здравствената работа. Меѓутоа, јас имам и друго хоби, бидејќи сум многу голем љубител на цвеќињата. Тоа ми е големо наследство од мојата мајка. Мојот двор е толку многу расцветен и јас мислам дека разговарам и пеам и со цвеќињата и толку многу ме релаксираат од целокупната динамика и не знам колку многу умеам, ама кога цветаат, мислам дека доволно љубов им пружат. Професоре, еве вие ни кажавте дека живеете на убаво место сега кое што изобилно е во природа. Колку еве цвеќињата, музиката се дел од вашето секојдневие сега? Музиката ми е помалце, освен ако не сум дома, нели, затоа што работам. Или ако не сте во некоја дружба со Јаков. Да, со Јаков или ако не сте таму, тоа е потешко. Или во задруга, ако отидеш, нели, па има радио, некој старо, па некоја музика има. Цело време сум таму надвор. И сите што со мене се надвор, затоа што таму има тоа сепак има доста голем простор таму и тие билки што ги садам, нели, оригано, жалфија, рузмарин, невен, ехиницеа, руска жалфија и така натака, тие си бараат нега. Бараат за цело време затоа што има многу трева, таму е влажна, голема влажност во селото. Да знае да стигне до 90 и на 90%. Летно време под 40 не паѓа. Тревата, ако оставите тревата еден ден, утрената више нема ништо да најдете. И тоа бара многу работа, физичка работа. И буквално мене денот таму ми почнува многу рано, за разлика од Скопје. Скопје пред 9 сат, тешко ќе се помртнам, а не да нешто друго да работам, меѓутоа таму сум веќе во 6:30 веќе сум станат, веќе се Почисте воздухот, полесно се наспивате, подморни се чувствувате или? Па да, тоа е основно. Прво пазете, тоа е физичка активност. Тоа е голема физичка активност таму. За мене, зашто јас никогаш ништо не сум тоа сега да нешто спротивно од тоа што вие ништо, ниту спорт ме интересирало, ниту нешто друго, ниту планинарење на Јаков. Мене ништо тоа не ме интересирало никогаш во животот. Јас цело време сум бил човек тука во Скопје и од дома на работа, од работа во кафана, па у канцеларија, па назад дома и тоа бил мојот живот. Сега катедрата што сте. Да, тоа сега веќе тоа па има и резултати се гледат и тоа на што го зборев на почетокот. Тоа сакам да кажам. Ја многу години имав холестерол, имам холестерол, не тоа што и мрсно или јадам или не внимам, цигарите го прават своето, алкохолот го прават своето. Меѓутоа генерално и животот темпото. И животот и стресот и така натака. А пред 2 години првпат веќе го немав. Че речете 30 години бев на терапија. Од кога го сменивте овој начин кога почнавте? Да, јас веќе немам. Се подместили референтната вредност вие со начинот на живот. И тоа многу, пазете, јас кога зборам за висината, зборам за сериозни бројки. Значи јас зборам за сериозни бројки. Тоа е една работа, друга работа, знаете што кога сте вие надвор, кога сте во надвор, во поле, кога сте да не работите ништо. Кажете, вие идете да седнете се одморите, седнете на земја, вас све мириса на мајчина душица. Така е. Си земете кафе или што ќе се напиете, седите, уживате во мирисот на мајчината ова душица. Второ, таму ја имам и други, нели, изиграм се некаков, нели, квази аматер археолог. Затоа што таму... Добро, вие сте љубител сепак на историјата, мислам дека тоа ви е некоја пасија. Да, посебно ова, и пазете таму, може после ќе ја видите дана слика, таму имате случајно, мислам, ја го знаев место да викат Горица, се качувате горе, мои колеги биле таму, ама само биле за рекогнација, да утврдат што е тоа, не работеле, уште никој не работи, не ќе ни да работат, не знам зашто. Имате антички град, 6 хектара, тоа е за македонско услови голем. Имате неолитска населба, тоа значи дека селото е старо, отприлика 5000 години, ако не и повеќе, зависи од кој неолит е. Тоа е последен пат е работено, па мислам дека негде крајот на 50-тите години. Од тогаш нема дојдено никој. Значи постои не се работени да се суваат на средства, меѓутоа. Значи тоа ви зборам, пазете ова што ви го кажам на километар од селото. Едното е на километар од селото, другото е на 3 километра од селото, од влезот на селото. Позади селото, внатре фактички во селото имате кула исто така, што не знаеме дали е средновековна или е постара кула. Имате
по патеписите имате, случајно најдовме, саманите ги нашем и ги покажи така дознам што се. Имате фрагменти од керамика од римски гробови. Во кругна црква. Македонија е древна земја. Мислам дека имаме многу такви локалитети кои што се уште не се. Мојата логика е дека ако ги имате тие елементи, ако имате континуитет од толку години на живење во не само во тоа село, и во целиот тој регион, тоа значи не верувам, ја прво не сум некој голем верник па да кажам дека е свето место и вајата. Меѓутоа да ви кажам, кога ќе излезете да прошетате, све ве смирува. Вие буквално се смирувате. Тоа е лекот за ментално здравје. Тоа е лекот за ментално здравје. Да, тоа е лекот. Се смирувате, кога ќе ги видите сите тие убавини што ги има таму, што боите на небото, пазите. Кај ќе видите вие во Скопје звезди ноќе. Милиони се горе. Може, ако се качите на вода. Да, ако се качите на вода. На Скопска Црна Гора, како беше јако. На матка, чисте небото. Таму има исто така има доста потоци. Има многу повеќе порано, пресушени се, климата го прави своето. И така да велам, тоа е нешто што цел ден ви го земате и не можете да запрете. Јас не можам да запрем. Значи, ова за мене стварно ова кога го зборам, верујте ми дека многу од моите пријатели мисля дека измислат. Знаејќи ме мене каков човек сум бил низ годините, значи не може да свата дека јас ова го работам. Меѓутоа да, навистина стварно е тоа нешто што плюс тоа правам и експерименти, билките кои ги соберете да ги сушите, нели? Дали жамфе, дали орегано, дали ехиницеа. Правам експерименти со зачини, правам тинктури, што друго не знам више. Значи, а тоа е, знаете како тоа не само тоа, него тоа ви е исто како уметноста. Да. Ако ги имате сите тие билки, вие правите експерименти. Ако сакате денеска ваков зачин да направите, и утре може да го смените. Земете тинктурата, правам комбинации, ги знаете тинктурата течност, алкохол, нели, кај што е извлечено се она што вреди во билката и тоа се пие во капки, не се пие во големи количини. И земете шише ракија, ставете бидејќи тоа алкохол и ова е алкохол, и правите комбинации на видови на раки. Не знам, се зборам овакото. Жалфија, орегано ми се фиксни. Значи тие ми се две фиксни и се додавате. Дали ќе додавам лаванда, ќе имам и лаванда. Жалфијата е универзален лек. Да, а жалфијата е универзален. Ореганото исто така е антиоксидант. И сега на тоа му додавате уште некои други билки и пробуете ракија. Имате ракија што не можете нигде да ја купите, да речам, или ликери може да правите исто така. Оваа година прв пат прави експеримент, не знам дали успеал уште. Пољаците ги викаат наливки, тие имате заштитен име тој пиелок. Они се прават тие наливки. И прв пат направив се ќе видам како ќе биде ликер од диви јагоди. Собрав диви јагоди и ги остави во алкохол и ќе видам како ќе биде. Значи, имате милиони варијанти што може да ги правите и на тој начин да бидете исполнете дека нешто креативно го правите, ама тоа креативно што го правите за себе си и знаете дека ќе успеете. А овде ако правите нешто и за другите, големи се шанси да не успеете. Добар ден, драго ми е што ни споделите нешто што е, да речеме, невообичаено во однос на луѓето кои што ве познават во поглед на вашата професија, си сите оние ангажмани кои што сте ги имале во текот на животот. Кога сме кај здравјето, господин Јаков, вие сте исто познат дека се капате во матка по минусни температури. Колку е тоа всушност здравје? Имаме можност да видиме дека и во Русија често пати русите имаат таква некоја Па цела северна дел од Европа го практикува тоа после како некој празник веројатно или како некоја традиција. Да. Меѓутоа не се поврзав со ниеден од нив, ниту пак со некој си верски празник тоа да го направам. Од една проста причина бидејќи за Нова година сите мои пријатели што ги имам и вашите пријатели не може да бидете во исто време на исто место. Да. Секој ќе појде вамо или онамо. Па првиот ден после новогодишната ноќ одите да им честитате на своите родители, нели така? Па следниот ден одите браќа, сестри. Третиот ден поблиски пријатели, а четвртиот рехабилитација бидејќи тие 3 дена се исполнети со полна трпеза, па мора малку да се одморите и затоа решив петиот ден да ги поканам сите, онака да се видиме на матка, се разбира. И сето тоа да биде зачинето, реков, ај денеска ќе влезам во треска. Така, ние имаме по тој повод издвоено едно видео кое би ги замолила одрижете да започнеме со презентација. Тоа е и тонски, па еве можеме да го погледнеме.
Moja rosna, Jano mori, detelino. Oj, moja rosna, Jano mori, detelino. Nije влего. Вага сега. Боро, нели ги имаш копачите? Запеј ти. Почнувам се, учам се. Утрово ми се роди внуче. Ајде. Ка огне. Седмиот ми е внук во фамилија. Нека е жив и здрав. Уште многу да се научам. Мајка му Александра, здраве и жива, а огне да се радува кој ќе порасна и дојде да влезе овде кај со нас. А татко му бе, татко Благодарам му. што дојдовте, да сте живи и здрави. Камера направи све. Правам. Чело, дај ми чела. Овој ме искористува мене. Тоа некако му доваѓа она што викаме плацебо, еден лажен лек кој навистина од даден момент делува далеку подобро од било што да се напиете. Така. Можеме да ги видиме еве сега останатите фотографии кои што ги имаме издвоено со вас. Да ги видиме. Фотографии, да, имаме нешто издвоено, верувам дека ќе биде интересно. Ова е фотографија ваша од Па ми се чини... некој фестивал да, или? веројатно е ова пред одамна, бидејќи да, одамна, тоа ни беше целта нема малку. ни една приказна на челото, ниту пак на слепошниците. По тоа човек ќе оцени дека е тоа поодамна. Веројатно е ова од фестивалот во Штип, Махфест. 94-та година, препознам по кошулата црвена. Так. Да, таа е. Да. Добро. Еве, Ова е овде скоро, имаме пред на 5-6 години имаше една интересен предлог на Данил Дарковски, мој соработник, долгогодишен, и бас гитара во екипата, и аранжер се разбира. Живеев надвор од Македонија, и кога се вратив, ми предложи и вика, наместо да пиеме пиво пред МКЦ, ајде да се сместиме во студиото и да си повежбаме. Можеме ли, повеќето фотографии со гитара, можеме ли 2-3 акорда од вас да слушнеме денеска? Знам дека гитарата е до вас. Како не? Како не? Тоа ми е особено задоволство, особено наутро. Наутро толку ми е пријатно да засвирам, немате представа. Со песна да почне денот. Со песна да почне денот. Ми се отвара, мислам, секој дамар ми се отвара во телово и сум подготвен на оние предизвици, како што вел, па зграби го денот после, Да, нели да, така? да. Тивко умира онај што не патува, со мечтање не сака да скита. Тивко умира онај што не чита. Тивко умира онај што не наоѓа задоволство од сопствената слика. Тивко умира онај што не слуша музика. Тивко умира оне што ја уништува својата љубов, верува си осветелош. Тивко умира оне што не прифаќа помош. Тивко умира оне што на своите навики им се претвора во роб сно, што не ја менува својата судбина. Тивко умира оној што не го менува животот свој, и кога не е задоволен со својата професија, одбива да биде свој месија. Тивко
Тивко умирам, незадоволен од животот свој, оној што не разговара со луѓе што не ги познавам. Тивко умира, оној што бега од страст и неговото врело од емоции страст, што дава во очите сјај и во напуштените срца утеха до безкрај. Тивко умира, оној што не сака да се одрече од својата удобностина, во пресретна буја велика во авантура, оној што нема да си дозволи ни еднаш во животот пред себе да си вети дека ќе побегне осмислените совети. Тивко умира, тивко умира оној што не го менува животот свој и кога не е задоволен со својата професија, одбива да биде свој месија. Тивко умира, незадоволен од животот свој, од животот свој. Браво, Браво, легенда. Да. Браво, легенда. Ете, верувам дека и ова беше малку поразлично едно утро во Скопје. А сега да погледнеме фотографии и од професорот доктор Јован, да видиме она кое што тој ни го испрати, нешто што ќе прокоментираме. Верувам дека во овие фотографии се сега од внучиња, нешто што ви го Па ги преокупира. гледате, не, па, зато она што го зборував претходно, гледате, ги држат во раце алат. Да. Значи, цело време ги мотивирате да работат надвор, да излезат надвор, демек да ви помагаат на вас или така Така е. нешто, знаете да они Да ги отргнете од она кое што е неизбежно, меѓутоа. плюс тоа на тоа ги врзувате, зашто они имаат заеднички мемории, што е Така. многу важно да имаат во животот. Ова е она што ви кажував, овако тоа се ехиницеи, внуката ги собира, време име да ги собере ехиницеите, позади, тоа далеку не се гледа, нели? Да. Таму имате цвет, мислам дека е од жалфија или од оригано цвет. Што јас ги оставам и да цветаат, затоа што нивните бои се стварно феноменални, знаете. Па се убави за Да. око. Плюс тоа препорудка, ова е внуката. Ова е најголемата спанка, нели, најмалата внука, која што сега излага нели од дома од куќата кај што живее и така исто и она, нели, и со нејзе морате на некој начин да ја занимавате, нешто да ја лажете и така за да ужива во оно што го има надвор и да се развива. Ова што ја го кажев, нели, за таа дивина. Ова слика е на тој локалитет Горица и гледате како мора да се движите во природа. Тоа е дивина, значи морате куќе да имате со вас и тој нели мојот Неро, мора да имате секира во рака, затоа што Или некој став во планина се вели без тоа не се оди. Па јас ова не го знаев, значи ја ви кажав дека јас ништо не знам за природата и случајно јас бев во поле негде и човек од селото што него ни познав ме запира. Јас со автомобилот се враќав назад и ми вика: "Извинете, прашам, кај си тргнал ти?" Вика: "Кај одиш така?" Како одам? А те гледам, вика, одиш низ полето, вика, ниту имаш куќе со себе, вика, ниту имаш стап или нешто друго, вика. Овде има диви животни, вика. Ти мораш да бидеш подготвен да се одбраниш. Подготвен да се. И така да ова е тоа е мојата одбрана. Ова е слика на целиот двор, повторно мислам дека ова веќе ориганото се гледа. Се е во шума тука околу мене, мислам тоа е дивина целата. И убава куќичка. Да, па мора сакав да биде во Автентична е. Да, сакав да одговара на сето околу мене, на амбиентот внатре. И така да тоа е тоа прилика што ви го. Скоро време ќе ми видиш таму. Добро. Секој си добро дојде, ти знаеш. Ти знаеш. Некоја фотографија од сестрата покажаме, јас ќе покажам некоја црно-бела фотографија која што е денеска веќе ни се реткост. Ова фотографија тука сте вие со мече. Дали ова може би мечето ушко? Па знаете како мене ми е многу жал што не успеавме сето она кое што ја сакав од сестринството и од она све што го ние работиме да се да помине во монтажа и да се прикаже, така да ова е нешто кое што овака символично сакав да го прикажам, тоа се
како да кажам, моите години од детството кои што ги поминував, како што кажав, со еден многу племенит, хуман пример од моите браќа, моите родители, родена и порасната сум во Пробиштип. Таму се школував и го продолжив школувањето во Штип. Ова е моја приказна каде што после продолжив во Битола и се омажив и дојдов да живеам овде сега во Скопје. Така да, ова се моите браќа, моето потесно семејство, моите снаи, моите, како да кажам, моето богатство, ете, како би се изразила. Така да, многу ми е навистина жал што не успеавме да ги прикажеме сликите од сестринството и од развојот кој што сето на кој што ја го работам со годините назад со унијата и со здруженијето. Имаме убав ден и за сестринство, повторно, ова сега беше убаво малце во друго светло. Ќе имаме посебна прилика и така, тоа е тоа нешто кое што, нели, ние сите се будиме на саба или живееме за нашите семејства, за нашите деца и за се она што го правиме, го правиме во знак на сето тоа, така да се сведува на една таква, на крај на крајшта на една таква приказна. Убава кажавте една убава порака, се сведува на околу семејството и она се што кажавме, дебатиравме ова утро, една таква убава порака, верувам дека и нашите гледачи ужива. Ви благодарам многу што одвоивте време, што представивме некои многу други активности на страна од вашата професија и секако ќе бидеме во контакт и се гледаме во некоја наредна прилика. Ви благодарам. А ние, почитувани гледачи, продолжуваме понатаму малку да се освежиме со она кое што во живо го слушнавме, но да слушнеме еден убав спот од господинот Јаков.